73% од граѓаните земаат плати под просечната и тоа не е трета економија во светот, изнесоа денеска на пресконференција од Социјалдемократскиот сојуз. Од ВМРО ДПМН доставија отчет за инвестициите во образованието, за која обезбеден буџет од 40 милиарди денари, и тоа е најголем досега, велат од партијата. Трета економија во Европа. Не е држава во која 73% од работниците земаат плата под просечната. Трета економија не е држава во која половина од граѓаните преживуваат со плата од 24.000 до 36.000 денари. УЈП ја потврдува вистината што граѓаните секој ден ја чувствуваат на својот грб, дека најголемиот дел од работниците преживуваат со плати далеку под просекот. Нема трета економија. После 2 години со Мицкоски, граѓаните живеат секој ден се полошо и полошо. Владата предводена од ВМРО ДПМН реализира најголеми инвестиции во образованието, високото образование и науката во последните години. Буџетот за образование во 2026 година достигнува рекордни 40 милиарди денари, што е значително повеќе од 32 милиарди во 2024 година. По преземањето на одговорноста беа обезбедени дополнителни 900 милиони денари за редовна исплата на платите во училиштата и 1,4 милиарди денари за повисоки плати на универзитетските професори. Буџетот за високото образование е речиси тројно зголемен, од помалку од 3 милиарди денари во 2022 година на 8 милиарди денари во 2026 година.